Поради голем дефект на булеварот Кочорацин спроти Олимпискиот базен, од попладнево без вода или со намален доток е речиси половина Скопје. Надлежните со цела расположлива механизација работат на санирање на овој голем дефект. Игор Манасиевски се уште со екипите кои го санираат дефектот на самата улица и во овие вести го имаме во живо. Па да чуеме, Игор, како оди санацијата во овој момент. Дали се надзира крајот? Така, Борче, од ова што може да го забележиме тука од терен, ние постојано следевме состојбата, веќе може да кажеме дека имаме убави вести, дека екипите завршија со санацијата на делот што беше оштетен и се очекува сега да почне полека да се враќа системот во својата првобитна состојба. Ке поразговараме со одговорниот за оваа цела состојба. Најавивте дека до Сабајле може да нема вода, но ви тргна работата, добро заврши. Па да, секако. Предпоставките никогаш не може точно да ги дадете кога се работи за вакви комплексни, комплицирани дефекти. Просторот беше оставен дека очекувања да ќе бидат дека до наутро би требало сето да се среди, но еве, може би за наша среќа, но еве, да изразам голема благодарност за сите колеги кои што беа вклучени денеска во оваа работа, за нивната брзина на работење, за умешноста. Снаоѓањето добро во работа и еве можам да кажам да до јавноста да кажеме дека дефектот е саниран. Кога вода се очекува? Да, веќе е започнато со пуштање на вода, но бидејќи рековме дека системот е комплициран, дека се работи за голем профил, не смееме да се брза, бидејќи може да се направат поголеми кварови од овој. Така да се надевам дека во следните 3 до 4 часа постепено ќе се пушта водата, ниските делови од градот би требало да добијат вода, а очекуваме не дека после полнок 2-3 часот отколку ќе се наполнат резерварите, бидејќи тој е врзан систем, мора да се наполни прво долната зона, да се повлече до резерварите, аеродром и Лисиче и другите повисоки делови, дека ќе добијат и тие вода во тој период. Ве благодарам за ова гостување во вестите на канал. Благодарам и на вас за можноста што ни обкажавте денеска, еве да покажеме пред граѓаните дека не си ја вршиме умешно и вешто својата работа и уште еднаш да се извиниме до граѓаните за периодов кој што го нема, кој што нема вода. Благодарам. Ете, почитувани гледачи, тоа беше директно од лице место, заврши санацијата на еден голем дефект кој што го остави речиси половина Скопје без вода. Дефектот е отклонет, сега само треба уште малку трпение додека да се наполни целиот систем и да добијат сите граѓани вода.